Македонија има кадровски потенцијал за економски развој, млади образовани луѓе и бизнисмени, сметаат учесниците на денеска отворената глобална недела на претприемаштвото, но тие забележуваат дека младите немаат доволно поттик и олеснувања за бизнисот од страна на државата. Младите претприемачи и нивните бизниси имаат сѐ поголемо значење за одржувањето на економскиот раст на една земја. Поддршка на младите луѓе да ја претворат нивната идеја во конкретен проект е една од главните цели на неделата на претприемништво која започна денеска. Преку обуки, тренинзи и размена на искуства со успешни стопанственици ќе се охрабруваат да започнат свој бизнис. Преку овој вид на активности се подобруваат практично пред сѐ младите луѓе, младите потенцијални претприемачи кои што имаат идеја, а кои што имаат недостаток на инфраструктура или недостаток на можности како да ја реализираат директно својата идеја. Македонија има одличен потенцијал за развивање млади претприемачи. Не постои недостиг на успешни и мотивирани студенти. Норвешка секогаш го поддржувала процесот на интеграција на Република Македонија во Европската Унија, а младиот претприемачки сектор е еден од клучните актери во тој процес. Доказ дека младите луѓе можат да бидат креативни и добри бизнисмени се успешните приказни на компаниите ICT Creative и Моменти. Првите се занимаваат со маркетинг и се пробиени на хрватскиот, босанскиот и албанскиот пазар, а вторите со организација и планирање на настани. Најважни се ентузијазмот и желбата, порачуваат младите претприемачи. Започнавме со помалку финансии, како и нормално заради условите, меѓутоа брзо напредувавме, имавме добра идеја, добар производ, кој што успеавме да го пласираме, да допреме до нашите клиенти и за многу кратко време станавме успешни. Пред сѐ тешко е за да се докажеш на македонскиот пазар, бидејќи има многу голема конкуренција, барем во нашиот сектор, јас зборувам за нашиот сектор. Меѓутоа, сепак, сѐ се може ако се има желба и ако се сака. Значи, има услови, има институции кои што го поддржуваат претприемништвото, кои што ги поддржуваат младите луѓе. Неделата на претприемништвото во Македонија се одржува втора година по ред. Се работи за глобален настан кој во исто време се случува во над 80 држави.